druga mora da odam im reku. Sve što imam i kuća i niva, neka zeme što... Sonja, pred sebe благодарам што ќе зборувате за Backstage. Денеска е 25. јануар. Ден голем за нас, каде што е роден најголем лимата наша музичка звезда Тоша Проевски. До сега сте зборувале многу пати за него. Но прво би сакала да прашам, која ви е прва асоциација кога ќе се спомна 25. јануар и неговото раѓање? Асоциација ми е неговата мајка, неговиот татко, сестрата Дори, која го чекала на балкон, честопати излегувала, братчето што се родило тој ден да дојде и таа да го гушка и да го милува. Дел од тие сеќавања се споделени во книгата. И ме подсетува на раѓањето на едно момче, кој за жал многу рано се замина, имаше многу повеќе да даде и беше несекојдневен, беше исклучително харизматичен, беше човек со голема душа, едноставно не беше како сите нас, беше навистина посебен, но како што некогаш велам, беше Божји син, Бог го даде, но многу брзо го зеде. Пишавте многу текстови, многу интервјуа, еве книга напишавте. Кој интервју, во кој интервју, ајде така ќе речем, беше најискрен? Беше искрен, доста. Може би многу работи што си ги собирал во себе и знам дека не сакаше јавно да не ги каже, бидејќи имаше и такви моменти кога јас чувствував како луѓето му забиваат ножеви во грб, меѓутоа сето тоа тој достоинствено го издржа. Кога би ве навратал 2007 и кога се случи оној немил настан, како дознавате вие за тоа? Глега колегите од Црна хроника, само што дојдовме во дневник, беше 9 часот изутрина. Јас само што се вратив на работа, едва имав сили, почина мојот татко на 16 септември. И кога дојде да каже дека има нешто, една лоша вест и гледа кон мене, јас сам свика во себе, леле Боже, да не е нешто страшно, да не наседам некој нас близок. Така ми се вртеа некои зборови во глава. И кога рекоа дека најверојатно Тоше Проевски погинал, мислам дека тогаш доживеав шок. И ја реков не, знам сам дека отидов кон прозорот, земам воздух и реков не, тоа не е вистина. Одма се јавив кај една колешка од Хрватска, ја разбудив и само ја реков, те молам, се зборува дека најверојатно Тоше Проевски погинал, меѓутоа јави ми се дека не е точно. И таа, чувствувајќи ме мене како ја панично и со болка зборувам, немала храброст откако проверила да ми каже дека погинал, само ми прати порака, многу ми е жал, веста е потврдена, Тоше повеќе го нема и таа доста, многу го сакаше Тоше Проевски. Зошто таа 2007 решавате да не пишувате веќе за него и кој е оној момент кога го прекршувате самото ветување кој што сте се го дали само на себе? Па прво на работа им кажав дека повеќе нема да пишувам и ставив вето, забрана за сама себе, дека нема да бам во Нова Градишка, дека не можам да се помирам со помислата дека него го нема. Јас сега ќе пишувам каде погинал и како там. Исто така им реков дека нема да пишувам ни од погребот. Сакам да го испратам како пријател, а не како новинар. Сакав да им се препуштам на чувствата. И јас го држав тој став се до две недели после неговото заминување, кога некаде во стон, во полустон, го почувствував како некоја птица прво да слета тука на рамето и некоја тежина. И го гледам лик од него, насмен така како што е, и ми вели во стонот, зашто реши да не пишува за мене? Тој диалог го има и во книгава, мислам, да. Имам неколку соништа, викам, не можам затоа што тебе те нема. И не сакам да пишувам кога ти нема да ми зборуваш. И тој вика, не, вика, ти ќе станеш и сега ќе почнеш да пишуваш. Викам, а што да напишам? И тој ми вика, пееве, почни. Прво, викам, што да пишувам за тебе? И тој ми вика, пишувај почесто, но убаво. Викаме, како да почне? Вика, си знаеш ти. Почни со тоа дека сакав да станам светска звезда. И отидам на работа. Ги отворам неговите интервју и гледам потенциран некој дел
од негов интервју сакам да станам светска звезда. И тоа ми го дал, не знам, неколку години предходно. И потоа со мојот колега Димитар Петруски се јавивме во Англија, кај неговите соработници. И мислам дека тогаш прв пат сватив дека го нема, се затвори во просторија некоја во дневник, се изнаплака и сватив дека јас сепак треба да пишувам.